Јуте пристигна во Македонија во 2017 година, носејќи го естонскиот ДНК на држава што со децении гради технологии од иднината. Позиционирањето беше јасно: технолошки ориентирана и високо ефикасна финансиска институција со ново целосно дигитално искуство. Денес Јуте нуди интегриран спектар услуги, модели на финансирање, осигурителни производи и наскоро дигитален паричник и платежни услуги што овозможуваат ефикасни и интуитивни трансакции. Бизнис моделот се потпира на напредни скоринг алгоритми, автоматизација и аналитика заснована на податоци. Јуте Македонија прерасна во заокружен екосистем на меѓусебно поврзани финансиски услуги под еден интерфејс, создавајќи јасна синергија. Институцијата е фокусирана на одржлив раст и стабилен квалитет на портфолиото. Диференцијацијата произлегува од силна технолошка архитектура, одговорни одлуки, транспарентност и зрел пристап кон управувањето со ризикот, сето тоа испорачано преку едно напредно корисничко искуство. На водечки позиции сум речиси две децении, а во Јуте Македонија веќе трета година водам тим кој расте и иновира. Растот од 50% на активата со над 60 милиони евра минатата година, паралелно со одличен квалитет на портфолиото, е резултат на дисциплина и јасна визија. Често знам да кажам дека лидерството во својата суштина е влијание, поттикнување, енергија и стандарди што ја придвижуваат компанијата да еволуира. Пораката до младите, особено до девојките и жените, е дека успешната кариера не ја одредува полот, туку интелектот и подготвеноста за учење. Во средина што инспирира, предизвикува и го надградува интегритетот, успехот станува природен исход. Во ваков контекст, секоја млада жена може да го надмине ограничувачкиот наратив и да биде доказ дека вистинската моќ лежи во знаењето, дисциплината и визијата што се негуваат секој ден.